Версус со Горан Лалов. Версус на Канал 8, добро вечер. Владеачката ВМРО-ДПМНЕ долго време и замеруваше на најголемата опозициона партија дека немала вистинска програма и реална политичка понуда. По изборот на Зоран Заев за лидер на СДСМ беше изготвена и промовирана новата програма „Решенија за Македонија“. СДСМ во последниот период не оди од врата на врата, но оди од град во град, од село во село, каде го дели овој памфлет во кој ветува 15% повраток на ДДВ, праведен данок на доход и данок на имот, ослободување од плаќање данок и развоен данок. Колку се остварливи овие политички ветувања на СДСМ, вечерва во Версус со лидерот Зоран Заев? Добро вечер, добре дојдовте во емисија. Добро вечер, поздрав до сите гледачи на вашата ценета телевизија. Благодарам на можноста да бидеме ваш гостин денес. Господине Заев, централна идеја во вашата нова програма е враќањето на средната класа во Македонија. Кој е првиот чекор кон реализацијата на таа цел? Еве вака, ние без малку ќе направиме два месеци со промоција оваа наша политичка визија, политичка понуда, каде што по пат на дебати по сите населени места, градови широм Македонија се обидуваме да го представиме нашиот концепт пред граѓаните, но секако и да научиме нешто од граѓаните во делот на заокружување на политичката програма, која што имаме намера да ја заокружиме некаде 15-ти, 20-ти декември и после тоа да излеземе со финален документ. Сум многу среќен заради тоа што прво ја раздвиживме Македонија. Денеска никој не може да каже дека СДСМ нема политичка понуда, тоа е повеќе од јасно. Драго ми е што граѓаните дебатираат веќе за овие наши мерки, наши решенија. Мило ми е што и власта се вклучува, секако критикувајќи, но при тоа никако да прифати дебата или дуел на овие важни теми, од кои што секако зависи во многу иднината на сите граѓани во Република Македонија. Овие два месеци дефинитивно потврдуваат сами по себе дека граѓаните се многу заинтересирани за новините кои што ги нудиме. Зошто? Заради тоа што си жето конечната цел на оваа програма е да ја вратиме средната класа, да создадеме фер и праведен живот за сите, со неколку збора кажано, да ги вратиме парите назад кон граѓаните. После 22 години транзиција и еве осма година власт на ВМРО-ДПМНЕ, куќата што се вика Македонија е разнишена. Темелите се разлабавени и реално мораме да интервенираме доле во темелните вредности, тоа семејството, граѓанинот и слично. Од проста причина што транзицијата си го направи своето, практицирањето на власта, посебно овие осум години, форсираше само мала група на граѓани за сметка на огромното мнозинство од преку 90%, кои што денеска го дефинираме како граѓани кои што спаѓаат во најниската сиромашна класа. 4-5% се останати средна класа и 2 до 3% се екстремно богати луѓе. Сите знаеме дека вака нема да ја биде ни државата, ни нашата нација, и од проста причина дојдовме до црвена линија од која што поинаку никако не може, освен финансиски да го успокоиме, подобриме буџетот на секое семејство во државата, како би можело и во иднина и државата да има повеќе преку целиот промет и движење на средствата кои што граѓаните ќе ги прават. Така да, целиот овој концепт со сите овие пакет мерки, флаерот кој што го покажавте, само еден од флаерите, тоа е делот на економскиот дел и даночната политика. Имаме уште неколку други флаери, дебатираме на теми од 19 области, кои што се од секојдневниот живот на граѓаните. Ајде да одиме конкретно. Првата реакција на ВМРО-ДПМНЕ за вашата нова програма беше дека таа класична утка, најмногу заради овие 15% повраток на ДДВ, ја знаете таа математика со која излезе на прес Илија Димовски. Да образложиме конкретно мерката. Тој беше само Илија Димовски, излезе прво заменик претседател на влада за економски прашања. Да. Зборувајќи за утки, а при тоа употребувајќи зборови дека, па знае ли Заев дека данокот на додадена вредност преку 60% го плаќаат фирмите, а цел свет знае и сите знаат, не мора да бидете економист, данокот на додадена вредност е данок на крајниот потрошувач, купувач, тоа се граѓаните. Тие го плаќаат на секој производ, да, фирмите го плаќаат во државата, но го плаќа крајниот купувач на секој производ. Данок имаме буквално на се, уште на воздухот немаме во Македонија. На сметките за струја, за вода, за греење, за телефон има ДДВ. Кога влегуваме во дуќан и дават сметка, внатре има ДДВ. Кога купуваме за дома шпорет, фрижидер, ни дават сметка, има ДДВ. За детето прибор за училиште, велосипед да му купиме, облека, обувки, ти дават ДДВ. Ќе влеземе во угостителски дуќан, купуваме кафе, сок, пиво, ни дават сметка, има ДДВ. Е, од тоа ДДВ ние предлагаме да се врати за граѓани. Тоа ДДВ го плаќаме сите. Нашиот концепт е, ако потрошите 10.000 денари за одреден промет, купување, имате плюс 1800 денари ДДВ. 15% од тие 1800 денари ќе биде можноста да се враќат на граѓаните. Тоа се некаде 270 денари од ваква сметка, но тоа што значи? Годишно значи дека 130 милиони евра ќе се пуштат пари назад кон граѓаните. Тоа се од 15 до 30.000 денари по семејство просечно. И тоа се добредојден приход за секое семејство. Нема таков кој што ќе каже: „Не, овие пари не ми требат.“ Ќе завршат голема работа. Ќе помогнат за студирање или учење на децата. Со такви пари отприлика се решава една грејна сезона, скоро годишен одмор за едно четиричлено семејство. Ќе бидат од добредојдена помош која што секако ќе го дигне нивото на вкупен приход од граѓаните. Мерката е неизмислена од СДСМ, применета во многу земји, посебно во време кога биле во вакви кризни циклуси, за конечна цел да го оспокоите, да му вбризгате плюс пари на своето население, за да може да го издржи капацитетот на кризата, а преку тоа секако да зголеми потрошувачка моќ, јавната потрошувачка да се зголеми, граѓанската потрошувачка генерално, која што секако е еден од силните двигатели на општеството, а кај нас е толку напеналено, толку е потребно да се применуваат вакви мерки, заради тоа што ај државата што ни е презадолжена до гуша, стопанството е клекнато на колена, а граѓаните се дават во кредити, во огромни долгови, неплатени сметки и слично. Тоа дополнително е причина да биде спроведена една ваква мерка. Зошто е можно нејзино спроведување? Заради тоа што официјално според Министерството за финансии 35% е даночната евазија во државата, ние мислиме дека е поголема, што значи тоа, неплаќањето на овој данок на додадена вредност се избегнува. При само половичен успех во државата би влегле 10 милиарди денари повеќе. Од сегашните 45 милиарди денари приход на буџетот би биле 55 милиарди денари. Од тие 10 милиарди денари, 8 милиарди се 130 милиони евра кои што се враќаат назад кон граѓаните, а 2 милиарди плюс останува во буџетот на државата, кој што само по себе значи дополнително 32,5 милиони евра, средства квалитетни за ова наша мала земја која што имаме, да помогне многу на социјално најранливите категории, на најсиромашните, за да и тука го дига генерално стандардот на граѓаните. Вие сте меѓу другото и за праведно оданочување, што подразбира тоа? Генерално, праведното општество мора да има и праведно оданочување. Што подразбира? Не е фер да некој што зима 100.000 денари плата и тој што зима 10.000 денари плата да плаќаат исти персонален данок од 10% денеска. Ние предлагаме секој граѓанин кој што има приход до 1000 евра месечно да плаќа 9% персонален данок на доход. Тој што има над 1000 евра месечно, пример 2000 евра месечно, за 1000 евра плаќа 9%. За вторите 1000 евра до 2000 евра плаќа 18%. Денеска во нашата земја имаме менаџери, директори кои што зимаат по 10, 15, па и 20.000 евра месечна плата. И не е фер и тие да плаќаат 10%. Така да предлагаме мерка која што ќе значи фер и праведно оданочување, побогатите да платат повеќе, посиромашните да платат помалку. На тој начин се прави редистрибуција на националното богатство и доход, каде што преку овие плюс обезбедени пари во буџетот ќе може да се помогне на оние на кои што најмногу им треба помош, на најсиромашните. Тука е и праведниот данок на имот, не е само праведниот персонален данок, каде што истото се однесува и за оданочувањето на имотот на секој граѓанин. Мислиме дека не е фер ни праведно да се оданочува со иста стапка оној што има една куќа и оној што има четири куќи. Зошто? Заради тоа што реално тој што има четири куќи има повеќе пари, создал можност да купи четири куќи, тогаш ред е да плати повеќе од оној што има помало, само една куќа, пример, или еден стан. Така да ние предлагаме тој што има една куќа или еден стан да плати 50% помалку од тоа што денеска се плаќа, тој што има две куќи да плати дупла повеќе пред данок на имот од оној што има една куќа, тој што има три куќи за третата куќа да плати тродупло повеќе, четири куќи четири пати повеќе. Тоа ќе значи плюс средства во буџетот кои што исто така може да се насочат генерално за помагање на сиромашните класи. Вашите економски мерки опфаќаат изградба на автопатишта, национална гасификација, што спаѓа во делот на капитални инвестиции, и бизнис инкубатори. Да почнеме од националната гасификација, затоа што проектот за целосна гасификација на Македонија тежи 300 милиони долари, ќе се одвива во фази согласно разговорите со Европската банка. ВМРО-ДПМНЕ на ова изреагира дека ова не е оригинално ветување, дека тоа е од нивната програма, односно дека веќе е стартуван проектот, иако реално доцни, ќе разговараме за неколку проблематични моменти во однос на овој проект. Дај Боже, досега да го имавме тоа нивно ветување, Македонија ќе беше поинаква земја со гасификација по целата територија. Тоа, ако некој има легитимно право да го зборува, имам јас, кој што доаѓа од гасифицирана Струмица. Таму веќе втора година се ползува природниот гас, заштедите се помеѓу 50 и 65% од сите. Еве, училиштата ни штедат заедно со градинките 63%, тоа се 230.000 евра годишно, само од грејната сезона. И реално гасификацијата која што оваа влада ја ветува, многу долги години ја ветува, еве, осма година се на власт, и сѐ уште се во фаза на изготвување на физибилити студија, главна проектна документација, како што тргнала работата согласно нивната убеденост и решеност да го имплементираат овој проект, до 2023 година буквално Македонија ќе нема национален гасовод кој што ќе допира буквално до сите градови. Ние предлагаме концепт кој што е малку помодернистички, кој што е прилагодлив за земја како нашата, гледано од аспект на потрошувачка на природниот гас, така да националната гасоводна мрежа ќе стигне до одредени региони, а одредени градови ќе се покријат по пат на virtual pipeline или по пат на компресирање и декомпресирање на природниот гас, каде што главните мрежи би дошле, не знам, во овој наш регион од Штип, Кочани до Делчево, но за Берово и Пехчево, како до Струмица сега што се носи гасот, така ќе се носи и до таму. Тоа ќе го скрати временскиот период на изградба на гасоводната мрежа, а во многу брзо време ќе ја покрие цела Македонија со природниот гас. Едно од тие ветувања е токму таа цевка да дојде по новиот автопат помеѓу Штип и Кочани, кој што е едно од поголемите капитални ветувања на социјалдемократите, додека дојдеме на власт. Секако, тоа се трите автопатски решенија, едното е Велес Прилеп Битола, другото е токму Штип Кочани, па продолжетокот кон Делчево е со трета лента, се до граничниот премен, и третото решение е мал потег помеѓу бугарската граница, Струмица и Вилјуса. Тоа значи со изградбата на она што сега го почнува владата. Автопатот Скопје Штип и автопатот Кичево Охрид, ние тоа ќе го продолжиме, таму до каде што ќе застане оваа влада, но со покривање на овие три автопатски решенија по Македонија, буквално цела земја ќе биде покриена со автопатски решенија. И навистина капиталните инвестиции се двигател на секое општество, државата во многу може да помогне на развојот на реалниот сектор во секое општество, така да овие капитални проекти, како што се гасификацијата, автопатската мрежа, Македонија без скал, како што го имаме како проект, Македонија мегаполис, кој што значи поврзување на сите градови, навистина со убава патна мрежа, каде што луѓето ќе немаат дополнителна причина за миграции, се одредени капитални мерки во нашата програма политичка, која што веруваме дека и како ќе придонесе кон тоа враќање на парите назад кон граѓаните и подобрување на средниот слој на социјалните класи во Република Македонија. Дали би го ревидирале договорот кој што го потпиша македонската влада со руската страна, затоа што има проблематичен дел во него, во дел од договорот е спротивен на стандардите нормирани од Европската енергетска заедница, на што беше укажано во извештајот од Европската комисија, Македонија до 14 октомври да достави одговор зошто потпишала таков вид на договор. Така, ние во парламентот реагиравме. Ние сме земја аспирант за потполно членство, полноправно членство во Европската унија. Ние мора да ги почитуваме нашите регулативи, нашите парафирани договори со Европската унија, согласно договорите за асоцијација и стабилизација. И апсолутно, ако во тие договори за потпишување со изградба на кракот од Јужен тек има нешто спротивно на тоа, секако дека ќе мора да биде ревидирано, односно Македонија според нас нема план Б за своите интеграции во иднина, туку Европската унија е единствената варијанта која што е надежна за Република Македонија и позитивна, која што може да помогне многу во подобрување на севкупниот живот на граѓаните на Република Македонија. Бугарија распиша нов тендер, слично како и случајот во Македонија, заради однапред познат изведувач на трасата. Исто така и во Србија е уапсен еден од претставниците вклучени во проектот. Дали воопшто руски Газпром има намера да пушти гасовод кон Кочани од јужниот тек од Србија кон Македонија? Воопшто колку овој концепт на актуелната влада за гасификација е одржлив? Прашањето е дали нашата влада има воопшто намера. Руски Газпром, како ќе му плати нашата влада, така ќе инвестира во гасоводот. И нашите закони се спротивни на она кое што досега го има како договори, значи нема непосредни спогодби во четири очи. Газпром, ако е најконкурентен, може да се јави на тендер, распишан од страна на државата, за наши пари, без разлика дали тоа се од буџетот, од Европска инвестициона банка или се побарување кое што Македонија го има од Русија, тоа се наши пари. По пат на јавни постапки, на конкурентни услови може да се јави секој, и така и Газпром. Без разлика на тоа, разликата во концепциите наши е во тоа што ние тврдиме дека оваа влада не е подготвена тоа да го прави. Гасификацијата на Македонија е скоро половина од Скопје 2014. Ако таму се потрошени преку 500 милиони евра, 300 милиони евра, досега Македонија ќе беше целосно покриена со национален гасовод или примарна гасоводна мрежа и досега бенефитите ќе ги користеа сите. Не е се исто дали едно семејство ќе потроши 1000 евра за греење или 500 евра за греење. Со годините кои што одминаа зад нас, реално имаме големи штети направено врз нашето стопанство, врз нашите граѓани, со тоа што не им е дадено шанса да имаат заштеда на своите буџетски домашни средства за енергенсот со кој што ја поминуваат грејната сезона, а мултиплицирачки се негативните ефекти за стопанството, кој што се уште троши нафта, мазут или, не знам, пропан-бутан како скапи енергенси и треба да се бори на меѓународните пазари со другите фирми од светот кои што користат ефтин природен гас, секако и тоа ги става во многу порамноправна положба нашите стопански субјекти во делот на нивните аспирации за меѓународните пазари на кои што настапуваат. Вие ќе го поттикнувате бизнисот во Македонија не на начин на кој што тоа го прави владата, преку давањето на грантови за отпочнување на бизнис, туку преку бизнис инкубатори, особена поддршка им е потребна на микропретпријатијата да го отпочнат бизнисот, се разбира, понатаму да добијат помош за негово проширување. Предвидувате 320 идеи годишно, кои што ќе се финансираат со 10.000 евра неповратни средства по идеја. Колку би биле ефикасни тие мерки и колку би се намалила невработеноста? Тоа е една од 48-те мерки кои што ги имаме за отварање на нови работни места на младите. Прилично е лесно прифатлива кај младите и една од најзначајните заради тоа што е многу конкретна, едноставна и разбирлива за сите. Значи, прво, условите при новата влада на СДСМ ќе бидат рамноправни во најмала рака домашните со странските инвеститори. Без разлика дали се од големиот бизнис, средниот или малите и средни претпријатија. При тоа, минимум исти услови како странците мора да добијат и нашите. Денеска странските компании добиваат 10 години ослободување од плаќање данок на добивка, од персонален данок на доход, од плаќање придонеси за здравство и пензиско, па дури добиваат и директно грантови од владата како државна помош, за да можат да ги поттикнат да инвестираат во Македонија. Што не се случува? Сите овие странски фирми ќе бидат овде, ќе го буквално истиснат маслото кое што го има и после тоа ќе заминат. Ја користат ефтината наша работна сила и буквално имаме еден вид модерна експлоатација врз работниците, а тоа се наши граѓани македонци и тоа не смееме да го дозволиме. Во најмала рака исти услови мора да добијат нашите, пред се дополнително мотивирани и поттикнати. Една од мерките е преку бизнис инкубаторите, прифаќањето на 320 идеи, бизнис идеи, пред се на млади луѓе. Значи, ако бидат од млади луѓе непрофитни бизнис инкубатори или можеби од Бизнис инкубаторите се непрофитни, целта е да генерира, да инкубира самата идеја, а после тоа идејата ја прифаќа директно буџетот и со 10.000 евра неповратни средства ја финансира. Тоа се пари кои што се доволни да отпочнете едно мало претпријатие. Предност ќе имаат младите луѓе, кои што се составени во тимови од тројца. При тоа едниот е убаво да биде од странство или да биде нашинец кој што е една година повеќе веќе во странство. Зошто? За да го привлечеме се врати дома како млад човек, а веќе има добри идеи кои што по белиот свет буквално ги елаборирал, ги увидел и може да ги примени овде во Македонија. Тоа се 3,2 милиони евра годишно, директно отварање на преку 320 нови фирми, во кои што ќе имаме околу 1000 нови сопственици, менаџери, бизнисмени, млади луѓе кои што ќе бидат сами своји газди на еден начин, а при тоа ќе отворат и работни места плюс за своите сограѓани. Така да само оваа мерка отвара 5000 некаде во просек нови работни места, пред се за младите луѓе, ама работни достоинствени места, каде што ќе има достоинствена плата за живот, а не 9, 8 или 10.000 денари, која што секако ќе продуцира внимание кај младите. младите луѓе да останат овде и да работат и се трудат да токму во својата земја го вложат сиот свој потенцијал, енергија, знаење, искуство кое што го стекнале во својот дел. Постојат и многу други мерки кои што значат директно субвенционирање на постојните наши претпријатија, кога ќе донесат одлука да вработат млади луѓе, а тоа е од ослободување од персонален данок, од данок на добивка или одредено реинвестирање од данокот на добивка при делот на враќање на данокот на додадена вредност, мислев, каде што ќе стимулираме дополнително вработување на млади луѓе, се со конечна цел, секако после истекот на таа година, минимум уште 2 години да ги задржат младите луѓе. Овде ни е другиот данок на добивка како можност која што сакаме да го практикуваме за подобрување на општествените дејности, како што е поддршка на спортот, науката, културата, образованието. Ние предлагаме, ако некоја фирма има 100.000, пример, евра, 100.000 евра плаќање за плаќање данок на добивка, 70% или 70.000 евра сепак да мора на државата да ги плати, а 30% или 30.000 евра да има опција менаџментот на фирмата. Или ќе ги уплати во државата, или ќе финансира спорт, или ќе ги даде во науката, или во културата, образованието, здравството или слично. Тоа целото ќе придонесе во заживување на овие општествени дејности. Само ќе ги потсетам младите луѓе, денеска имаме игралишта, имаме сали, но нема спортисти. Зошто? Не можат да најдат пари да си платат судиите, да одат на натпревар некаде надвор од Кочани, пример, или надвор од државата, дај Боже, се почесто немат пари за плати на професионалните спортисти, така да спортот ни уназадува во многу. Тоа ќе придонесе многу во развој на спортот, на културата, на науката и другите јавни дејности. Немаме доволно време да ги опфатиме сите мерки, но барем оние поважните: враќање на стажот како основ за пензионирање и воведување на државна социјална пензија во висина од 40% од просечната пензија. Еве вака, овие се само две од многуте социјални мерки кои што ги имаме. Државната социјална пензија е можност да добијат пензија оние наши сограѓани кои што наполниле 64 години, а до ден денеска не може да дојдат до пензија, зошто? Оти немаат 15 години минимум стаж. Тоа се вкупно во државата не повеќе од 12.000 сограѓани. Тоа се наши возрасни граѓани кои што цел век го поминале на работа, дале овде за оваа земја и сега после 64 години никој не се прашува од што живеат тие граѓани. Тие граѓани во иднина ќе имаат можност да добијат државна социјална пензија, која што е 40% од просечната пензија во државата. 11.500 е просечната пензија, значи некои 4600, тоа е минимална социјална, затоа е велиме пензија, која што ќе им даде колку толку подостоинствен живот на овие наши сограѓани. Стажот исто така го враќаме, до сега само со години старост може да одите во пензија. Ние предлагаме да има и втора опција, граѓаните кои што наполниле 40 години мажи или 35 години жени стаж, да може да опционо изберат како да одат во пензија. Истото бенефицираниот стаж го предлагаме за земјоделците и градежните работници, каде што мислиме дека работата на земјоделецот и градежникот е многу потешка од она на полицаецот, на пример, кој што има бенефициран стаж. Предлагаме на 12 месеци земјоделецот и градежникот да добијат 13-ти месец бенефициран директно, што значи ќе се стекнат со можност на 60, 61 или 62 години да одат во пензија. Ќе правите корекција во делот на субвенциите, малку беше мисинтерпретирана таа ваша изјава дека ќе ги кратите субвенциите, вие предлагате висина на субвенции согласно остварените приноси од страна на земјоделецот. Така е. Нов модалитет на доделување на субвенциите, значи прво да биде за сите јасно, СДСМ кога ќе дојде на власт, субвенциите ќе растат, ќе бидат поголеми од сегашните. И тоа е нормално. Не дај Боже и ВМРО да остане, тие ќе растат. Зошто? Ќе дојдат фондови дополнителни. Мораме да враќаме во производството на храна како држава и тоа е логично да се случува во иднина. Така да СДСМ ако дојде на власт, субвенциите ќе бидат поголеми. Но, што е разликата кај нас? Тие ќе бидат прво навремени. Производителите на ориз, пример, во Кочанско, кога во октомври ќе го ожнеат, тие треба веднаш да добијат субвенции за да се подготват за нова сеидбена сезона. Градинарските производи, оние што ги произведуваат, февруари, март мора да ги добијат заради тоа што тогаш почнува расадувањето, сеидбената сезона. Производителите на жито, есента кога ќе ожнеат житото, морат веднаш после месец дена да ги добијат субвенциите, мора да засадат нови посеви со жито. Тутунопроизводителите, декември и јануари го предават тутунот. Во февруари мора да им бидат доделени субвенциите, за да се подготват исто така за нова сеидбена сезона. Втората работа која што е различна од досегашниот начин на делење на субвенциите, ние ќе ги делиме заради постигање на одредена цел и ефект. Што значи тоа? Да го научиме земјоделецот да произведе повеќе од хектар, Да го научиме да направи тоа поквалитетно и да сам заработи. Субвенциите ја имаат токму таа улога, да го помогнат земјоделството, но при тоа да го направат продуктивно, да заработува повеќе земјоделецот, честа и достоинството да му ги додржат. Што значи тоа? Ако вадам 3 тона жито од 1 хектар, да ме научи државата идната година да вадам 3 тона и 300. Како тоа? Ќе бидам дополнително стимулиран за овие 300, наместо да добивам стандардните суми на пари, 10% повеќе ќе добивам субвенции. Но тоа ќе ме натера да избушам бунар, да го наводнувам житото, да барем еднаш го наѓубрам со вештачко ѓубриво, да искористам одредени заштитни средства, да му го зголемам приносот. Генерално со тоа секако да заработам повеќе како земјоделец. Таа е разликата во субвенциите кои што ние ја нудиме за разлика од оваа влада. Кога сме кај социјалната политика, уште прашањето за статусот на стечајците. Стечајните работници веќе се на чисто со Социјалдемократскиот сојуз. Седум пати го предлагаме овој закон. Во првите 100 дена од новата влада на СДСМ овој закон ќе биде донесен, каде што сите граѓани кои што останале без работа по основ на стечај или технолошки вишок, сите, буквално, ќе добијат социјален надоместок, како стечаен надоместок, и тоа се некои 6,5 милиони евра, кои што на крајот овие граѓани ќе ги згрижи до нивно наредно вработување или пензионирање. Господине Заев, прашањето што постојано лебди во воздух во последниот период е ќе има ли предвремени парламентарни избори во Македонија? Низ таа призма се гледа и оваа засилена активност на политичките партии, вклучително и вашата. Која е вашата проценка или можеби сознанија? Ние подготвуваме Социјалдемократскиот сојуз и генерално опозицијата за избори. Ние треба да бидеме подготвени, а при тоа граѓаните исто така да бидат подготвени, да знаат кога ќе дојдат избори што опција имаат на повидок, да имаат фер шанса да изберат. Затоа целосно кадровски се екипиравме и ја понудивме комплетно нашата понуда. Сега граѓаните знаат, ако одлучат да гласат за СДСМ, што во иднина ќе добијат лично нивните семејства, нивната општина, нивната средина, нивната земја. Секако, при тоа во тој модел работите за предвремени избори не зависат од нас. Нашиот став е дека предвремените избори реално не и донесоа ништо на Македонија. Дали ќе сме 8 или 9 години опозиција, тоа е малку важно. Важно е што е најважно за државата. Ако има дебели причини да има предвремени избори, нека ги има. И тоа секако зависи од парламентарното мнозинство, од Груевски и од Али Ахмети. Ако тие одлучат да има избори, Заев и СДСМ може и да не сакат, тоа е исто. Затоа ние сме подготвени за избори. Како ќе одлучат, така и ќе биде, секако. Но при тоа треба да има дебели причини да му кажат на овој народ зошто повторно ќе се трошат стотици милиони евра, зошто повторно ќе има толкува репресија врз стопанството од финансиски аспект гледано, од кога има избори, нема ништо не се случува. Изборите се сѐ на светот. И тоа е катастрофално лошо. Така да, јас реално, според мене, очекувам предвремени парламентарни избори да нема, оти не гледам причина зашто да има, а ако има, секако СДСМ Да, последните предвремени избори 2011-та, според власта, биле токму на ваше барање, на ваше инсистирање. 2008-та сама си распиша, го распушти парламентот затоа што тогаш процени дека може да оствари уште поголема победа на избори. Повторно беше опозицијата, ако се сеќавате, причина. Ние сме го кочеле мнозинството, тоа мнозинство било кревко, мало, за да добијат апсолутно мнозинство. 2008 година добија апсолутно мнозинство. Не беше скриен мотивот за освојување на апсолутно мнозинство во 2008 година. Така, и тоа го кажа, и нема проблем, но еве што донесоа од 2008 до сега, лелек и плач по цела Македонија. Дали политичкиот амбиент, настаните навестуваат дека би можело да има предвремени избори, однесувањето на ДУИ и Али Ахмети, можеби притисокот за решавање на спорот со името и така натаму? Однесувањето на ДУИ и јавните изјави на Али Ахмети кажува дека ќе нема. Однесувањето на Груевски и неговите настапи со најава за покачување на пензиите за 5% во март, за 5% на платите покачување, тоа апсолутно е најава за избори. Но целата оваа работа, се надевам, во оваа наша земја нема да дозволиме да зависи само од еден човек, мора да зависи од сите во општеството. Што значи тоа сите? Ако ние сме репрезенти на граѓаните како политички партии, тогаш треба да седнат сите политички партии, да ги извагат причините, да одлучат дали треба да има или не предвремени избори. Прво, едно што е за нас јасно. Ние на предвремени избори ќе учествуваме кога и да се. Но нема да дозволиме да бидеме уште еднаш параван на власта за нелегитимни избори. Што значи? Бараме фер шанса да имаме изборна регулатива која што ќе ни даде можност тој што одлучил да гласа за СДСМ, да гласа за СДСМ. А не под притисок или под закани, под влијанија со купување легитимно или негитимно на човечки души буквално, се Како ќе го направите тоа? Изборното законодавство и изборниот список. Изборниот лист, буквално. Тоа значи, дека веќе почнаа разговорите за изборното законодавство и за избирачкиот список, каде што очекуваме да имаме јасна слика, да знам кои се тоа избирачи во Република Македонија. Да. Не може денеска. Да, тоа го баравте претходно, ќе издействувате ли, верувате ли овој пат? Ќе издействуваме секако. Значи, се надевам дека не се игра со паметот Груевски, да поинаку одлучи и сам да оди на избори. Ние сме прво чесни во нашите замисли. Знаеме дека кога траат преговори, двете страни треба да бидат задоволни. Но ние бараме она кое што значи за нас отварање на шанса да имаме фер и демократски избори, тоа да биде остварено. На крајот тука и ОПСЕ и ОДИХР, еве, нека биде медиум страна. Барем да се имплементираат препораките на ОПСЕ и ОДИХР, кои што се меѓународни признати институции, контролираат цел свет за време на избори, и тие препораки не се случајни. Неколку години се подред. Така да нема да дозволам уште еднаш да се оди на избори, каде што Македонија има во моментот 1 900 000 жители, по статистики, другото е сѐ иселено, 550 000 жители се неполнолетни, тоа значи дека остануваат 1 350 000 гласачи. А на избирачкиот список има 1 743 000 гласачи. Е, која е таа разлика? Кај се тие 300 000 што се јавуваат или 400 скоро илјади кои што се јавуваат овде вишок? Сакам да ги знам. Можеби тоа се некои нашници од странство, не се тука, океј, да ги видиме кои се, да бидеме на чисто со оваа работа. Втора работа, нема да дозволам во петокот пред изборите, во недела кои што обично се одржуваат, да бидат поделени 60 милиони евра субвенции за земјоделието, па да ги купат луѓето на купче. Како ќе ги спречите? Нема да има дозвола по закон да се делат субвенции за време на избори. 60 дена, како што Заев или Ратко Димитров овде, не може да продава земјиште, зошто пред избори не се продава земјиште, не се отуѓуваат јавни објекти. Миле Јанакиевски исто така не смее, па нема да може и Груевски да дели субвенции. После изборите, како е по закон, на кој му следуваат субвенции, во ред. Или да дозволам директорот на Центарот за социјални работи да се шета со списокот за добивање на социјална помош по социјалните случаи, да им се заканува. Тоа не е фер шанса, кривична одговорност од 5 години која што не застарува. Директорот на шумското претпријатие, униформиран полицаец, да влегува во куќа и да лобира. Полицаец кој што јас го плаќам, сите го плаќаме. Тоа повеќе нема да го дозволиме. Зошто? Зар тогаш сме параван на власта и легитимираме незаконити избори кои што апсолутно нема потреба. Македонија е мојата земја, како што и на Груевски, секако, и при тоа сите мора да водиме грижа, а не водејќи грижа токму во овој процес, ние ја уништуваме нашата земја. Ве плаши ли оваа хајка на власта против семејството Заев? Не ми крева рејтингот. 1,4%, Заев е поприфатлив после хајките во државата. Еве, граѓаните нека заклучат што значи таа гнасна политика од страна на власта, до нек не беше Бранко, сега е Заев, и апсолутно тоа носи дополнително политички поени за мене како политичар и за мојата политичка партија. Една од претпоставките, господине Заев, е дека предвремените парламентарни избори ќе одат заедно со претседателските во март, кои се извесни, но непознато е со кој кандидат ќе истрчате на избори. Добро, сите политички партии веќе почнаа со анализи, ние веќе месец дена сме посветени на добри, внимателни анализи да пронајдеме човек во нашите редови или надвор од нашите редови, зад кој што би застанале како опозиција, пред се искрено водени дека на оваа наша земја и треба претседател на државата кој што ќе биде независна личност, која што независно од политичките партии и влијание пред се, некако досега Ѓорѓе Иванов, како што беше полтрон на власта, човек кој што апсолутно ќе знае да свика Совет за безбедност, да биде коректив, да ги фати за уши и опозиција, позиција, да ги седне на маса за важните прашања, да ги натера да решаваат. Човек кој што ќе биде прифатлив и за другите етнички заедници, не само за нас како македонци во оваа наша мултиетничка земја која што имаме, и човек во кој што секако на крајот ќе застанат и структурите на СДСМ и коалиционите партнери. Втора анкета завршивме, уште една трета анкета правиме, анкетираме осум наши кандидати и четири од власта, да, паралелни крос табулации правиме да видиме кој како стои во споредба со секој. Многу ми е драго што меѓу овие кандидати едно три до четири имиња се прилично звучни, многу надежни и се надевам дека во иднина ќе бидат едно од решенијата зад кои што СДСМ ќе застане силно во делот на изборот на претседател на државата. Јас сум убеден дека прв пат победата ќе однесеме овде на наредните претседателски избори. И пак да не претерам со предвремените парламентарни избори, но како го цените ова појавување на нови партии на политичката сцена? Еден од вашите поранешни сопартици, Стевчо Јакимовски, громи, секако Алијансата за позитивна Македонија. Јас се надевам дека таа теза која што провеува низ јавноста, а тоа е дека власта ги создава за да бидат параван на опозицијата, односно да изиграват опозиција, ако опозицијата евентуално не учествува на избори, тоа е голо промашување и се надевам дека не е тоа така. Напротив, јас чекам да и партијата на Стевчо Јакимовски, на Владо Бучковски, си излезат со свои платформи, со свои програми, да ги видиме дали се проопозиционо или провласт насочени. Согласно тоа ќе знаеме како во иднина и ќе соработуваме или пак еве да ги коментираме. Реално овие се партии, едната е допрва формирана, тоа е Гром, а оваа другата е само во најава. Нека се создадат, нека се формират, да ги видиме нивните политички платформи, па после ќе можеме да дадеме конкретен коментар за нив. Да, веќе се позиционираа, гледате во нив партнери на опозицијата, можност за окрупнување или можеби паралелна опозиција? Секако, ако се опозиционо дефинираат тие, критички кон власта, со многу приближно исти ставови и концепции во кои што ние веруваме, програмски платформи многу слични, сè е отворено за соработка како заедничко окрупнување на опозицијата. Но доколку се насочат, а тоа доста до сега го гледаме, критички кон опозицијата, тоа е далеку од разумот. Нова партија не ја критикува власта, ја критикува опозицијата која што осма година. Тоа само по себе многу кажува. Дали тоа некој е формиран од некој друг, тоа е други од владеачките структури и каква намера има, но многу е рано. Да не грешиме душа, дај да ги оставиме овие два политички субјекти да се родат на нашата политичка сцена, да се покажат, да се одважат со своите документи, па согласно тоа секако ќе има или ќе нема можности за соработка. Јас можам да кажам, вратите на СДСМ се широко отворени за сите оние кои што не се согласуваат со овој начин на владеење во нашата земја, кои што не се согласуваат со оваа власт. Затоа денеска имаме еден куп независни експерти кои што се вклучени овде. Сè повеќе ни се приклучуваат здруженија на граѓани, по некоја политичка партија дополнително, и таа ќе биде тенденцијата и трендот. Така ги повикуваме и граѓаните кои што не мора да бидат членови на СДСМ во иднина. Ако не се согласуваат со власта, да се приклучат, без членување во СДСМ. Да дадат прилог и нас да ни помогнат да ова зло заврши и конечно се вратат работите на нормала во Република Македонија. Господин Заев, благодарам за гостувањето во Версус. Благодарам и на вас, поздрав до сите што ни следеа. Версус со Горан Лалов.